Со 700.000 евра грант, Министерството за образование и наука ќе ги помага средните стручни училишта да работат на проекти со малите, средни и големи компании. За проектите училиштата можат да добијат од 5 до 20.000 евра за соодветна пракса, а ќе ги усовршат и вештините за вработување по матурирањето. Новата мерка на МОН ја поздравуваат и од Средното земјоделско училиште „Кузман Шапкаре“ во Битола. Замислата е одлична затоа што овозможува училиштата, значи, да стекнат бизнис партнери од малите, средни и големи претпријатија, со што ќе се подобрат условите за изведување на практичната настава во стручните училишта, меѓутоа паралелно со тоа и збогатување на искуствата во стекнувањето на вештини за вработливост. Конкурсот за аплицирање е објавен на страницата на МОН. Постојат неколку критериуми за учество. Апликантот треба да е јавно стручно училиште и проектот со кој аплицира да биде изработен во соработка со партнер компанија, а во согласност со целите на грант програмата. Од 5 април ќе се организираат и обуки по региони за заинтересираните. Првата е во Скопје на Машинскиот факултет, а во Битола ќе се одржи на 13 април. Од Земјоделското училиште во Битола велат дека обуката многу ќе им помогне при аплицирањето за користење на грантот. Во овој момент, значи, размислуваме за тоа од кој аспект би го проектот изработиле и аплицирале, меѓутоа во тоа доста ќе помогне и обуката која што е најавена и треба да се случи 13 април, регионална обука за тоа како да се аплицира, на кој начин може да се има пристап кон овие грантови и на која што обука секако ќе учествуваме, дотолку повеќе што е организирана во нашиот град. Училиштата може да аплицираат и со повеќе проекти, но најдоцна до 15 мај. Грантовите се обезбедени преку проектот за развој на вештини и поддршка на иновации во соработка со Светска банка.